По повод одбележувањето на месецот на книгата во библиотеката Искра се одржа општинскиот натпревар Млади библиотекари, на кој учествуваа ученици од основните училишта. Годинава натпреварот е по 20-ти пат, а според оценките на жири комисијата, сите учесници покажале солидни познавања од библиотекарската дејност. Оваа година, впрочем, ни е јубилејна, значи 20 години по ред се одржува општинскиот натпревар Млади библиотекари. Учесници имаме 13 од сите основни училишта во нашата општина. Победникот на општинскиот натпревар ќе има право да учествува на републичкиот натпревар, кој ќе се одржи на 15 ноември во Градската библиотека Браќа Миладиновци во Скопје. Прво наградените ученици добиваат дипломи, награда од книги по повод јубилејот и плюс мала награда. Освен млади библиотекари, значи, почнуваме со одбележувањето на месецот на книгата. По завршувањето на овој натпревар, веќе почнуваме со подготовките за саемот на книгата, кој започнува наредната недела од 4 ноември и ќе трае до 9 ноември. Тестот содржеше 20 прашања со вкупен број од 100 поени. Комисијата, составена од вработените во институцијата, информираше дека најдобри резултати оствари Јована Богданова, ученичка во осмо одделение од Основното училиште Свети Кирил и Методи. Таа ќе ја претставува општината на државниот натпревар. Според бројот на освоени поени, второпласиран е ученикот Васил Трајанов од Основното училиште Крсте Мисирков од Оризари, а третото место го поделија Нена Иванова од Малина Попиванова и Јован Зафиров од Основното училиште Свети Кирил и Методи. На најдобрите натпреварувачи им беа доделени дипломи и пригодни подароци, а останатите учесници добија книги.